Со помош на податоците од мој термин, изготвивме детална анализа на потребите од матични гинеколози согласно бројот на жени во општините. Токму според овие податоци, вкупно 163.676 жени над 14 години во целата држава немаат избрано матичен гинеколог. Ова е сериозен проблем во здравствениот систем. Тој проблем веројатно и на двете страни. Една е страната тоа што на жените кои што воопшто немаат избрано или немаат правилен интерес да изберат матичен гинеколог, но има и друга страна на медаљата, а тоа е дека и нема доволно гинеколози, и посебно нема доволно гинеколози во некој населени места. Затоа со овој оглас се трудиме да обезбедиме не само повисок број, поголем број на гинеколози, него и сериозно подобра распределеност на гинеколозите на цела територија на Македонија. Па затоа и ги и распишуваме огласите по градови или по општини. Кофинансирана ќе биде специализацијата, и тоа со висок процент на кофинансирање од 90%, што значи дека очекуваме сериозен интерес од страна на специализантите. Односно, специализантот ќе треба да плати, приватен специализант, само 10% од сумата на специализацијата.